ВМРО-ДПМНЕ изразува жалење што Социјалдемократскиот сојуз се одлучи на оцрнување на одлуката на владата за утврдување на минималната плата. Од владеачката партија потенцираа дека жалат што СДСМ неосновано го критикува секое постигнување и позитивно решение кое е во интерес на граѓаните. Предностите од воведувањето на минималната плата се многубројни, и тоа зголемување на животниот стандард на најсиромашните и најранливи слоеви на општеството, мотивација и охрабрување за вработените да работат повеќе, стимулирање на потрошувачката и зголемување на работната етика, како и намалување на сивата економија. Одржливоста на решението за минимална плата е гарантирано договорот за минимална плата, како и со усогласените ставови на сите синдикати во државата, како и работодавачите. Кузмановска побара одговор од СДСМ зошто цели 15 години немаа донесено решение за утврдување на минимална плата. Во 2005 година СДСМ не го прифати предлогот на Синдикатот на Република Македонија минималната плата да биде 6000 денари. Токму како резултат на одбивањето на овој предлог, синдикатот и работниците организираа масовни протести. За разлика од ова, владата, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, донесе одлука за минимална плата во висина од 8050 денари. Тоа значи дека секоја плата исплатена во оваа држава не може да биде пониска од утврдената сума. Нема ниту причина, ниту простор за критика, велат од ВМРО-ДПМНЕ, особено поради фактот што со минималната плата се заштитуваат работниците и категориите на граѓани со најниски примања.